Те поздравувам, драги присутни, и посакувам Божи благослов. И поздравувам посебно нашите гости. Значи, малку да се пошегувам, со нас е принцот Алберт од англиското кралско семејство. Сепак, иако не е така, буквално, јас да би сакал да ве подсетам дека ако навистина верувате дека сте Божи деца, секој за себе се разбира, Божи син или ќерка, ако Духот Божи е во вас, Духот на посинувањето, како што вели апостол Павле, тогаш сите сте вие принцови и принцези. Не на некој земски монарх, и самиот грешен и смртен, туку на небесниот цар. Многу поголема чест од било која земска принцеза, од било кој земски принц. Но дали на вистина го веруваме тоа? Дали на вистина го имаме таквиот дух во нас? Понекогаш верувам дека сме го имали. Има моменти на кои што можеме се сетиме дека на вистина сме го имале тоа искуство, доживување, чувство, како сакате наречете го, осведочување, тоа е вистинскиот библиски збор. Но факт е дека го немаме секогаш. Често пати сме повеќе под товарот на грижите, на искушенија, неволи, гревови, и ситуации, разни ситуации кои што носат тага и кои што може би носат и страф и неизвестност. Јас сакав да ви кажам, планирав пред проповедта да ви кажам едно искуство кое што не е нешто, кој знае што. Меѓутоа, гледајќи како ве движи духот и разговорите во библиската поука, јас воопшто донесов одлука да не зборувам повеќе за доктриналната тема денеска. Затоа ќе продолжам, ако даде Господ живот и здравје, следната година, и тоа после водици, после празничниот период. Значи, некогаш во некоја неопределена иднина која што денес не постои. За нас денес постои само денешниот ден. Меѓутоа, имав намера уште пред денешниот ден денес да упатам еден посебен апел за посебна духовна подготовка во врска со предстојната Света вечер. Затоа што живееме во време кога се почесто и почесто се слушаат разни гласови за нешто што треба да се случи следната година. Зависи кој ги кажува тие гласови и од каде доаѓаат. Некои велат Трета светска војна, атомска војна, нуклеарна војна. Има и такви гласови. Треба да се намали населението на земјата. Некој велат астероид, прочитав и таква информација, астероид ќе удри на земјата. Наводно некој руски научник тоа го тврди. За мене сето тоа е наводно, бидејќи ништо што е од медиумите, па дури на интернет, не е за верување. Постои само еден извор на информација кој што е сигурен за верување, а тоа е Божијето Слово. Ништо друго не е сигурно. Постојат разни најави за уште поголем отпад што треба да се случи на следното заседание, следната година, на соборот на Генерална конференција. И за тоа воопшто немам намера да зборувам. Видовте и мејатата сабота. Веќе отворено некои поранешни службеници на
трансевропската дивизија отворено изјавуваат дека, например, во Холандската унија ќе примаат верници, членови кои што се хомосексуалци и така натаму. Се исполнува пророќството дека и таму ќе заврши отпадот во последното време. Отпадот на адвентизмот ќе заврши и таму. Ќе мора да се изедначи сето оно што нема да биде во Господовиот остаток, според зборовите на пророкот Исаија, ќе мора да се изедначи со Содом и Гомор, не со било каков грев, ќе се изедначи со Содом и Гомор. Христијанскиот свет денес ќе се изедначи со Содом и Гомор. Адвентистичката црква ќе се изедначи со Содом и Гомор, освен кој? Освен малиот остаток од сите народи. И се разбере од различни верски заедници, кои што Господ ќе ги повика да бидат едно во тоа последно време. За сите овие настани, мене почна да ме обзема, оваа недела почна да ме обзема жал. Одамна не сум имал такво искуство. Одамна, велам, значи, некаде почетокот на векот, или може би конкретно на минатиот век. И тоа го сватив како една радосна вест за мене самиот. Кога Светиот Дух ќе почне така да делува во вашиот живот, да жалите не само за вашите, туку за гревовите на другите, да жалите за духовната состојба на црквата, да жалите за тоа што работите одат се полошо и полошо кога се работи за Божиот народ, тогаш тоа значи дека ве обзема оној дух што бил обземен пророкот Данијел, кога се молел во Вавилон за кого и исповедал чии гревови во деветата глава од неговата книга. Дали пророкот Данијел ги исповедал своите гревови? Во деветата глава читаме дека тој ги исповедал гревовите на својот народ општо, а тој самиот само се става како дел од сето тоа. Еден брат од Австралија деноеве напиша на интернет дека кога нас денес во последното време ќе не обземе тој дух да жалиме и да плачеме заради гревовите на Божиот народ како целина, значи слично како пророкот Данијел, кога нема себе си да се издвојуваме од тоа и да се сметаме себе си за подобри од тие, од другите, значи демек еве сите грешат, одат во отпад, ама јас сум тој што си се држам за верата, за вестината. Не, таков дух не. Туку како Данијел, кога јас ќе се сметам себе си за дел од целокупната духовна состојба во која се наоѓа Божиот народ. Кога јас ќе плачам и ќе жалам за целокупната состојба, кога јас ќе почнам да ги исповедам гревовите на Божиот народ и себе си само ќе се сметам за мал дел од сето тоа, а не за некој подобар од нив, е тогаш Господ ќе го испрати својот Свети Дух во полна мера. Позниот дошт и запечатување во нашите срца. Да се сетиме, се сеќавате во книгата на пророкот Езекијел, кои беа тие кои што не беа погодени од злата, од неволите, од оној ангел на опустошување или погубување, кој што бил испратен, од Господа бил испратен, да ги истреби сите оние кои што прават зло во неговиот народ, во неговата црква, кој бил единствено поштеден од сето тоа, да се подсетиме на тие зборови. Да отвориме во книгата на пророкот Езекијел, деветата глава,
Книгата на пророкот Езекијел, 9-та глава. Видите што видел пророкот Езекијел? Единствениот пророк од Стариот Завет, кој што целата своја служба, целиот свој живот го поминал во робство, заедно со таму во тоа робство одведени од Божиј народ. Извика на ушите мои со силен глас и рече, нека се приближат оние што сакаат да го казнат градот. Видите, постојат некои, тоа се некои на кои што и господарите на овој свет од крв и месо, и тајните служби, и ЦИА, и КГБ можат вода да им носат на овие некои. Постојат некои што одвај чекаат да го казнат Божиот народ заради неговите гревови. Што мислите, постојат или не постојат? Постојат ли некои што одвај чека да му биде дозволено да ви ја скине главата заради вашите гревови? Значи, пророкот Езекијел чул вакви зборови. Нека се приближат оние што сакаат да го казнат градот, секој со своето убиствено оружје во рацете. А што мислите, како ќе поминат денешните содомјани и гоморјани во Христовата црква во последното време? Од Калифорнија па до Сиднеј, па и Пацифичките острови. Да не помисле некој дека нив ги иземам. Што мислите, како ќе поминат денешните содомјани и гоморјани? И не само тие, сите што прават било какво беззаконие, било каква прељуба, неморал, немора со ист пол, некој биде и со различен пол, блуд, ако не снајде овој ден непокаен, непомирени, неисповедани, неопростени, ќе поминеме подобро од древните содомјани и гоморјани? Овој свет ќе помине подобро од оне што го снајде предпотопниот свет? Самиот Господ нашите денови ги нарекол Ноеви денови и ги нарекол Лотови денови. Сгрешил или имал право? Што мислите? Како што го гледаме светот денес, сгрешил или имал право? Имал големо право. Секој со своето убиствено оружје во рацете. Интересно, тука вели Езекијел, ете шестмина луѓе влегуваат од горната врата, свртени кон север. Значи, се работи тука за Јерусалим, во описот. И кај секого во раката убиствено сечиво. А меѓу нив, еден облечен во ленена облека. Ова е символ на што? Кој бил облечен во ленена облека во Стариот Завет? Кој бил облекуван во ленена облека? Свештеник, свештено лице. Во небесното светилиште, кој врши свештеничка служба? Да, меѓутоа тоа е првосвештеникот. Освен него, кој друг врши свештеничка служба? Тоа е првосвештеникот. Како обичен свештеник, кој друг врши свештеничка служба? Ангелите. Токму така, затоа што се сеќавате, еден ангел на пророкот Исаија му зеде од гламја, од жртвениот олтар, за да ги допре неговите усни и да го очисти, вели, сега беззаконието твое отиде од тебе. Да продолжам сега со Езекијел. И на појасот негов, на тој облечен во ленена облека, сафир, повторно сафир, синиот сафир, и дојдоа па застанаа до бронзениот жртвеник. Се сеќавате што беше синиот сафир? Од едни поранешни проповеди на брат Борче. Што означуваше се сафирот? Што означуваше сината боја воопшто?
послушност, праведност, Божјот престол е од сафир. Значи, заснован, Божјата власт заснована на правда, неговиот закон и така натаму. И славата на Израеловиот Бог се спушти од херувимите на кој беше врз прагот на домот. Го повика Бог човекот облечен во ленена облека и кој имаше на бедрата појас и му рече Господ. Видете сега, пред да почнат да колат овие шестмината, споменати со убиствено оружје, овој со ленената облека треба да заврши едно дело. Кое дело треба да го заврши? Во Откровението што читаме? Еден ангел во седмата глава им вели на оние кои што ги држат ветриштата, што да прават? Да ги задржат уште малку подолгу. Уште колку подолгу? Ке ги задржат во текот на 2015 година? Ке доживееме ли, браке и сестри, последната сабота од наредната година, кога ќе имаме тогаш света вечера? Имаме ли гаранции за такво нешто? Што ќе се случи во текот на 2015 година? Знаеме ли? Не знаеме. Не знаеме. Јас лично не би сакал да имаме погреб. Би сакал да имаме свадба, но не погреб. Доста ни од погреби, како што знаеш да рече брат Борче. Ке се навратиме малку на таа тема. Јас не сакам току така да го оставиме оно што Господ го заповеда преку апостол Јаков. Но само да го довршам овој текст. Што треба да направи овој облеченијот во ленена облека пред да почнат другите да колат? Значи, контекстот е да се убијат, значи, да бидат истребени припадници на Божиот народ, жители на Ерусалим. И му рече Господ, мини посредината на градот, кој град? Посредината на Ерусалим, и стави им знак на челата на луѓето. Е, сега внимавайте, на кој луѓе? Значи, не се кажува, обележи ги со знак оние кои што се праведни, свети, неизвалкани. Не вели така. Току што вели? Началата на оние што жалат, ајде го духот што ги имал пророкот Данијел, кои воздивнуваат. За што? За гадотиите што се вршат во него. Во кого? Во Јерусалим. За гревовите на Божиот народ. А на другите чув да им каже, имате страшни зборови. Одете по него во град, по овој свештеник. Одете по него во градот и убивајте. Знаете кој ги кажува овие зборови? Од почеток, кој е овој што ги кажува овие зборови? Кој што ја дава оваа заповед? Кој е овој што тука вели во петиот стих, убивајте? И вашето око да не жали и не штедете. Старец, момче и девојка, дете и жена, бијте ги до смрт. Кој овише ги дава овие зборови, оваа заповед? Којто што на почетокот рече, нека се приближат оние што сакаат да го казнат градот. Којто што ја дава оваа заповед? Ако се вратите пред деветата глава, последниот стих од осмата, еве предпоследниот да почнеме, истиот пророк вели и ми рече, гледаш ли, сине човечки, малку ли е тоа за домот јудин да вршат такви гадоти, какви што се вршат овде, но тие и земјата ја наполнија со безчестија и двојно ме разгневуваат. И ете ги, тие принесуваат гранки под носевите своји. Затоа и јас ке почнам да действувам со јароста. Со гневот. Окото моје нема да зажали и нема да се смилува, па макар тие да викаат со силен глас на ушите мои, нема да ги чујам.
И сега тој истиот продолжува во 9-та глава. Нека се приближат оние што ќе сакаат да го казнат градот. Или во 5-тиот стих. Одете по него во градот и убивајте. И оно што го прочитавме. Да не жалите. Старец, момче, девојка, дете, жена. Кој ги кажува овие зборови? Господ Исус ги кажува овие зборови. Ама како милостивиот Господ? Оне кој што е љубов? Оној за кого сите веруваме и зборуваме дека е љубов, тој ќе ги каже овие зборови, да не жалите ни дете, ни жена, а што не е истиот Господ како во Стариот Завет, кој што им рекол на израелците да ги требат сите пагански народи во Ханан, и жени, и деца, и тие што цицаат, и нивната стока, добиток. Не е истиот Господ? Постои друг Господ во Новиот Завет? Или овој истиот Господ за кого велиме дека е љубов и дека е полн со милост, не е можно да ги каже он овие зборови во последново време, во блискава иднина, што е пред нас? Се разбира дека тој ќе ги каже. Тогаш кога ќе заврши неговата милост, ова ќе се случи. И вели, окото мое нема да жали, и со ушите мои нема да ги чујам колку и да викаат по мене. Ке дојде време кога христијаните и адвентистите ќе викаат по Господа, како што вика современците на Ное надвор од ковчегот, откако вратата беше затворена и запечатана. Вика, но тогаш немаше кој да отвори. Но не гибајте ги, вели тука. Значи, само оние. Не гибајте ги ниту еден од луѓето кои имаат знак. Оној знак. На нивните чела. Оној печат, како што вели откровението на нивните чела. Врчелата на оние што жалат и ридаат за гадотиите што се вршат во него. А почнете од моето светилиште. Од каде смрди рибата? Од каде ќе почне Господ со неговите судови? Дали Новиот Завет се согласува со ова? Што вели Петар? Време е да започне судот од Божиот дом да започне. Кој прво ќе бидат судени? Кој прво ќе бидат погодени со злата и неволите? Се разбира, сите што ќе бидат жигосани ќе бидат погодени. Сите што ќе го пропуштат Божиот печат. Но прво оние, кои што најмногу ја знаеле вистината. Прво оние, кои што служеле во неговото светилиште. Браки и сестри, би сакал да прочитам уште еден текст од Новиот Завет. Знаете, добро што споменавте дека никогаш во Адвентистичката црква не бил практикуван еден ваков обред на кој што не повикува апостол Јаков. Затоа што тоа навистина е така. Овде во раците држам црковен приречник. И ме интересираше да видам дали некаде, макар официјално се споменува овој обред, како нешто што се практикува или треба да се практикува во Адвентистичката црква. Се зборува за крштевање, се зборува за Света вечера. Се зборува, например, најдов, ако е некој болен и не може да присуствува на Светата вечера, тогаш да му се однесе дома и така натаму. Сето тоа се зборува. Многу што е во детали кажано и обработено како треба да се одвива. Но што мисля, дали најдов некаде било каков податок во врска со
ова што апостол Јаков не повикува да го правиме. Што ме сте имали? Јас не недов никаде ништо во отсказот. Значи, Адвентишката црква не верува во зборовите на Јаков. Ниту некогаш верувала во минатото, ниту некогаш ги практикувала. Ајде да ги прочитаме уште еднаш. Видете, овде не се работи за нешто алтернативно или за нешто што може, ама и не мора. За нешто што не е толку битно. Туку се работи за конкретен и многу категоричен совет, кој што тука се дава, се кажува што да се прави во еден конкретен случај, конкретна ситуација. Која е таа ситуација? Значи, за која ситуација повикува Јаков да дојдат, односно тој самиот верникот да ги повика старешините црковни? За која ситуација? Во кој случај? И да дојдат да го помажат со масло? Што кажува самиот тој? Се подсетиме што мога, уште еднаш. Што кажува? Болен ли е некој меѓу вас? Имате болни меѓу вас? Сте биле некогаш болни? Сте болни? Тринесетиот стих вели, ако некој од вас страда, нека му се моли на Бога. Е, сега може да страдате од разни ситуации, во разни ситуации, од разни проблеми. Весел ли е, нека го фали Господа. Но 14 стих, болен ли е некој меѓу вас? Ова е многу конкретна ситуација. Сега, да страдате, тоа е широк поим. Може да страдате и душевно, и духовно, и не знам како, и физички се разбира. Нека му се моли на Бога. Весел ли е, нека го фали Господа. Но, во 14 стих се зборува за конкретна ситуација. Не е тоа широк поим, вакво или онакво страдање. Болен ли е некој меѓу вас? И што треба да направи? Нека го повика неговиот матичен лекар. Нека отиде на доктор. Нека отиде во болница. Може би апостол Лука се уште бил жив тогаш. Зошто Јаков не напишал, болен е некој некој вас, побарајте го доктор Лука. Каде и да е. Или побарате некој друг лекар, кој што е исто така верник, помеѓу вас. Не гледаме вакво нешто во неговите зборови. Знаете, сеќавате на оние зборови на Елена Вајт, некојаш на времето ги цитиравме. Таа вели, ако сум болна, тогаш попрво, вели, ќе повикам адвокат, отколку лекар. Многу интересно. Не дека мисли да повика адвокат, кој ќе се разболи. Но попрво адвокат ќе повикам, отколку лекар. Зошто кажала вакви зборови? Ви изгледаат нормални овие зборови? Изгледа она фанатик со вакви зборови. Се разбира, не, ние знаеме од остатокот на нејзините списи, нејзините совети, сето она што го напишала.
таа неа напаѓа лекарската професија. И денес во адвентизмот постојат и совесни, и постојат и надвор од адвентизмот. И навистина стручни лекари кои што може да помогнат. Еве и доктор Ос кажува работи кои што се корисни и убави, иако не кажува се, бидејќи не смее да каже се. Меѓутоа едно знам, дека на нашиве доктори тука во Скопје им засметала една баба Рада. Нашата медицинска професија се исплашила од една баба. Додека беше жива баба Вангја, не знаев, не сум слушнал некој да се буни против неа. На телевизија се кажуваат разни глупости. Има Клеопатри, Јасновидки. Значи, има разни бабароги. Ако треба да кажеме што се не чини и што, какви се глупости се прикажуваат на телевизија, зашто никој не се огласува да рече, епа ете, и тоа е глупост, и ова не чини, забранете ја и таа емисија. Не, баба Раде им засметал. Болен ли некој меѓу вас, нека ги повика црковните старешини, значи не одете далеко, не барајте го доктор Лука. Ја да ви кажам искрено, имав голема чест да го запознам доктор Нил Недли, кога беше во посета на црквата во Оринч, во близина на Хартланд. Прекрасен човек, стручњак за лекување на депресија. Одржа едно прекрасно предавање во врска со депресијата, која што библиски го подкрепи. Ја објасни диагностички, ја објасни и покажа од што боледувал Саул, кога бил болен. И објасни дека последицата на тоа, значи депресијата што го зафатила, е било последица на грижата на совест. Он објасни дека грижата на совест представува една од причините за депресија. А не беа многу. Не беа повеќе од 4 или 5 вкупно, колку што се сеќавам. Но една од нив е грижата на совест. Значи, гревови непомирени, непокаяни гревови. Сепак, Јаков, значи, не наупатува на некои стручњаци. Повикајте ги вашите старешини, значи, вашите најблиски. Та да се помолат и да извршат помазание над него со масло во името Господово. И сега вели, и молитвата со вера ќе го исцели болниот. Молитвата со вера. Знаете што, еднаш бев повикан во болница да направам вакво нешто. И како прво не знам како да го направам. Никој никога што не го правил пред мене. Мислам во адвентичката црква. Се работеше за сопругот на сестра Васка. Сега и таа покојна веќе повеќе години. Меѓутоа, тогаш првпат забележав, тоа не беше направено, тој обрат не беше направен, ниту од моја страна тогаш, беше предоцна некако, не бев благовремено информиран, додека дојдов беше веќе предоцна. Меѓутоа, не е тоа битно, битното е што тие се брзале да се изврши овој чин, знаете од која причина? За да може човекот да си умре опростен. Значи, како што католичката црква ги сваќа овие зборови и ги практикува, значи, ако човек се наоѓа на умирање и може во секој момент да ви умре, направете го овој обред за да умре спасен, во мир, оправдан, покајан, и така натаму. Католичката црква тоа го нарекува последното помазание, така го нарекува обредот. За тоа ли зборува апостол Јаков?
Дали, вели, кога е некој неумирање помеѓу вас, браке и сестри, нека ги повика старешините црковни да го помазаат, да го исповедаат, да му се простат гревовите, за да може да си умре спасен. Не зборува за тоа. Зашто зборува? Зборува, ако е болен некој меѓу вас, да се направи сето тоа и молитвата со вера ќе го исцели болниот и Господ ќе го крене. Кој верува денес во овие зборови? Кој ги практикува денес во овие зборови? Ја знам дека во православието ова се третира како една од седумте тајни. Како, значи, обредот на, го нарекуваат они, елеосветување. За разлика од миропомазањето, како што спомена брат Зоран, кога ги крштаваат децата, тоа е друго. Меѓутоа, дали ова се случува? Дали вака се исцелуваат денес христијани и верници? Ја тоа не сум слушнал. Дали тоа со успех се практикува? Не велам дека не се практикува. Меѓутоа, тоа не сум слушнал. А дали знаете зошто не се слуша за тоа и не се зборува за тоа? Зошто Еднатичката црква го нема ова, ниту официјално, ниту службено го нема, а камо ли во пракса, било кога и било каде во минатото. Од една едноставна причина, што кога некој од нас е болен, сите ние се надеваме на доктори, лекари и така натаму. Од една едноставна причина. Болници, лекови, апчиња и така натаму. Овде вели, и молитвата со вера ќе го исцели болниот, и Господ ќе го крене, и гревови ако направил, ќе му се простат. И потоа се надоврзува и вели, исповедајте си ги гревовите еден на друг, и молете се еден за друг, за да се исцелите. Голема сила има усрдната молитва на праведникот. И потоа продолжува и го споменува Илија. Илија, кој што е актуелен за ова последно време, бидејќи денес Божијата црква се наоѓа во ист ваков хаос, како што бил во времето на Илија. И што рече Господ, ќе ви го испратам пророкот Илија во последните денови, пред да настапи Господовиот ден, големиот и страшниот. Да се подсетиме што кажува апостол Павле за тоа, зошто мнозина од верниците во Коринт биле болни. Од која причина биле болни мнозина во Коринт? Секоја света вечера ги читаме неговите зборови од истата глава, но не ги читаме баш оние што сега ќе ги прочитам. Значи, ќе отвориме во единаесетата глава. Која послание беше? Првата или втората? Првата. Отвориме 11-та глава. Значи, последниот дел од вториот дел од главата, кај што зборува за Господовата вечера. Нели 26-тиот стих, тој го читаме на секој обрат. Ако даде Господ живот и здравје и следната сабота. Со предходните. Зашто секојаш кога го јадете овој леп и кога ја пиете оваа чаша, вие ќе ја објавувате смртта на Господ, додека тој не дојде. Но сега, што вели понатаму? Затоа, оној што недостојно јаде од овој леп и пие од чашата Господова, виновен ќе биде спрема телото и крвта на Господ. Но секој човек да се испита самиот себе и потоа да јаде од овој леп и да пие од оваа чаша. Зашто кој јаде и пие недостојно, тој го јаде и пие своето осудување, бидејќи не го разликува телото Господово. Бидејќи светата вечера, значи кој јаде и пие недостојно, со непомирени, неисповедени, непокаяни гревови,
или непомирени помеѓу себе. Тој Светата вечера ја третира како хамбургер од Макдоналдс. Тој не го разликува со Павловите зборови телото Господово. И сега 30-тиот стих, забележете. Па затоа меѓу вас има многу немокни и нејаки, а велија мнозина и умираат. Болни, да, не еден превод вели болни, точно. Болни, вели Павле. Зашто ако бевме се испитувале самите себе си, тогаш немаше да бидеме осудени. Но судејки не, Господ не превоспитува, за да не бидеме осудени заедно со светот, за да бидеме освестени благовремено, за да не не фатат оние страшните казни, оние зла, кои што ќе ги погодат жигосаните, незапечатените, тогаш кога Господовата милост повеќе нема да постои, кога неговото уво повеќе нема да слуша. Затоа, браќа и сестри, во духот на овие зборови, уште еднаш би сакал да го замолиме Господа да ни даде посебен дух на понизност и покаяние во текот на оваа седмица. Ако е можно да постиме и повеќе денови, не само во средата, но добро ќе биде ако и само средата ја поминеме во пост и молитва. Но би сакал духот, ваквиот дух, да не обземе во текот на целата престојна седмица до субота. И да се молиме, да се испитуваме себе си. Во што сме сгрешиле? Може би во моментот сметаме дека е се во ред со нас. Може би не ни тежи некој конкретен проблем. Меѓутоа, да се испитаме и во тој случај. Дали има нешто некогаде, некому, некако да сме сгрешиле? И се разбира. Да се молиме и да ги исповедаме како Данијел и гревовите на Божијот народ. Гревовите на нашите предци. Гревовите на нашиот народ. Например, нашите православни предци, како што вели Крсте Мисирков во својата книга за македонските работи, дека турското робство, тој го вели тоа, турското робство во таа книга го вели, се случило затоа што ние не ја одржавме верата чиста за македонските работи. Крсте Петков Мисирков, тоа го вели там. Интересно, он во таа книга зборува како настануваат народите од Јафетовите, од Ноевите синови. Многу интересна работа имало во таа книга, но комунистите не ни го кажуваат тоа. Тоа што Крсте од Библијата го зема. Тук само ни кажува, македонските работи, за македонските работи, за македонските работи, а таму ти имало библиски вистини во таа книга. Додека не ја прочитав, ни јас не бев свесен за нив. Се разбирам. Да се молиме Господ да ни даде таков дух, како на пророкот Данијел. Затоа што е време Господ да дојде. Време е да се стави крај на овој свет, бидејќи овој свет е толку збеснат, што мене ми личи на воз, не само излетан од шините, а и Божјата црква исто така. Значи од Христовиот пат, од шините, туку некој што сега се тркала по провалија удобно. И само прашање на време која ќе тресне. Дали ќе тресне со астероид, или со нуклеарна војна, или со не знам што, не е битно. Важно ќе тресне. А од тој тресок ќе бидат поштедени само оние кои што се запечатени. Оние што го имаат неговиот знак на челата своја.